Со повеќе точки на дневниот ред, денеска Советот на Општина Кичево ја одржа својата 46-та седница. На седницата како први точки на дневниот ред беа усвојувањата на годишните програми за работа на основните и средните училишта кои гравитираат кон Општина Кичево, како и на јавната установа Детска градинка Олга Мицеска од Кичево, а во неколку училишта беа именувани и членови на училишните одбори. Советниците на денешната седница ја усвоија и одлуката за измена и дополна на распоредот на средствата во буџетот на Општина Кичево за 2016 година, а беше презентиран и извештајот елаборат за проценета штета од елементарни непогоди, врнежи од дожд, поплави. Едногласно беа усвоени и одлуката за користење на грант, како и предлог програмата за зимско одржување на улици и локални патишта во Општина Кичево за период 2016-2017 година. Советниците го усвоија и извештајот од Времената комисија во однос на иницијативата за ексхумација и погребување на жртвите од 1900 година, Првата и Втората светска војна. 46-та седница заврши со усвојување на предлог одлуки за измена и дополна на детални урбанистички планови за повеќе населени места во општината.